Ова е дел од најновата обработка на песната Take On Me, оригинално испеана од групата AHA, а во нова преработка на битолчаните Sound Waves. Се работи за една од најпопуларните песни во 80-тите години. Здраво, Павло и Интерхито, ние сме Sound Waves од Битола и ја преработихме Take On Me од AHA. Достапна на сите социјални мрежи, достапна на YouTube. Одете, проверете ја, погледнете ја. Ако ви се допадне, ставете лайк и subscribe, ќе ни значи много. Иначе се одлучивме за ова песна направиме студиски кавер, бидејќи има голем поварувачка од публиката, голема реакција и ја свириме во наш стил. Како ова песна, така и останатите песни на репертуарот, како што каже Христијан, ја свириме во наш стил. Зависно со песна, да колку време ќе ни одземи, дурне не се допадне, работиме на неја, што значи зависност од песна. Додека го подготвуваат албумот, работат на други проекти. Иначе, албумот малце оставаме на пауза, работиме на други проекти, снимаме кавер песни, моментално работиме на Wicked Game, а албумот се надаваме најдосно на малјето, река ќе го избориме, ако не албумот, сингл 2, сигурно ќе има со видеозапис, тоа што имаш и до сега. Зависи од ситуацијата, зависи од многу работи, ние се надаваме дека најдосно на малјето ќе излези, ако не, се гледаме само толку синглови. Фала ви уште еднаш, фала на Тера телевизија, фала на публиката што ни ви насмерки, фала и на гледачите, фала сега што ме поддржувате, што сте до нас, па се гледаме во наредни интервју со нови информации од нас. Поздрав! Предходно Sound Waves ја промовираа песната со наслов Илузија. Музиката на новата обработка е на членовите на групата. Снимање, микс и мастеринг Данијел Митревски, видео Encore Media продукција, видеомонтажа Марјан Ѓаковски. За крај уште еден мал дел од Take On Me.